поради големиот интерес од страна на домаќинствата и во следниот период ќе продолжат да се спроведуваат мерките кои се дел од програмата за енергетска ефикасност. Најдоцна до 14 февруари ќе биде објавен оглас за субвенции за ПВЦ прозорци, за кои постои и речиси најголем интерес. Годинава за мерките предвидени се 50 милиони денари. Од предвидените 50 милиони денари, најголем дел ќе бидат за субвенции за ПВЦ прозори и за печки на пелети. Доделувањето на надоместокот ќе се врши според принципот прв дојден, прв услужен, се до искористување на средствата. И заменик министерот за животна средина Јани Макрадули на својот Facebook профил објави дека набрзо ќе се отвори повик за замена на греењето со дрва заедно со дефинирање на зони на ниска емисија. Ова го напиша Макрадули по палењето на бадниковите огнови, кога биле евидентирани зголемени вредности на загаден воздух, и тврди дека коледарските огнови биле доказ дека токму загревањето на домаќинствата на дрва е главната причина за аерозагадувањето во Скопје.